I suigrač pomalku, otkako Stavrev go исклучи Карчевски во 45-та минута, Силекс го совлада минимално Вардар и скокна на петата позиција на табелата. Единствениот погодок на мечот падна во 52-та минута, кога Ристоф искористи еден неочекуван подарок од гостинската одбрана. Вардарци, иако суиграч повеќе, не успеа да креираат сериозни шанси, освен она на Петковски, која Трајковски одлично ја одбрани.